По речиси 50-годишна музичка кариера, штипјанецот Панче Мусев го објави своето прво ЦД, скромно по обем, со само осум песни на него, но тие во себе го содржат целиот негов музички ангажман од 1968-та, кога за прв пат почнува професионално да се занимава со музика, па се до денес. А впрочем, тие песни го одразуваат и неговиот живот, неговата љубов кон музиката и она што милува да го пее. ЦД-то е создадено во духот на македонската традиционална музика, со, би рекол, скратен народен оркестар. Зад себе Пане Мусев има богата музичка кариера, многу спомени, пријателства, посетени земји, се резултат на песната и гитарата. Поминав со многу оркестри, со многу музичари, покрај од Македонија, поминав искуство со музичари од бивша Југославија, значи, да не ги набројам сега, сум свирел и со познати пејачи, тргнувајќи од Тозовац, па Уснија Реџепова, па така, и така ми поминав турнеи по цел свет, преку културно-уметнички друштва. Многу познати имиња од светот на домашната музика своите музички почетоци ги поврзуваат токму со Мусев. Дете уште од шесто, седмо одделение со Панче Мусев почнав да свирам, фактички првите убавини од македонскиот фолклор ги научив од него, од радиото, од телевизијата, ама присуството, значи, постојаното дружење со Панче и соработката што почнавме да имаме понатаму, многу ми помогна на мене во животот, од него многу научив. Мусеви се стара музичка фамилија од Штип, на времето немало серенада, сега нема музички настап без него да биде и некој член од нивната фамилија. Песните пеени на јавни и приватни собири, Пане ги стави на едно ЦД, да остави дерман зад себе и спомен за она што го работел цел живот. Моето.